Добро вечер, почитувани, добро дојавте во обичаниот термин во петок во 21.15, политички информативен магазин, вечерва со Слободан Томич, да, јас сум Слободан Томич, автор и уредник на овој проект. Многу копија се кршат за и околу Чебрен. Да или не Чебрен да се изгради? Што значи Чебрен? Прочем и главен топик, како што реков, е таа, ова прашање за гасната централа, која 14-ти обид за доделување на концесија на Црна река во изминатите 20 години не успеа. Идејата инаку на Чебрен датира од 30-та година, од 30-тите години на минатиот век. Затоа вечер го поканив мојот драг пријател и професор Константин Димитров, кому ќе му посакам добро вечер и добро дојде. Добро вечер. Баше задоволство да се присуствува во телевизиски системи кои што се релативно нови како медиум на нашето општество и кои што на вистина ги апострофираат многу битни теми за општеството, политичкиот, социјалниот, економскиот, еве да кажем и енергетскиот аспект на живење на граѓаните на Македонија. Да бидам искрен, професоре, народот со нетрпение ве очекува како една утеха, како една релаксација врз основа на сие тој притисок, таа пресија што се врши врз обичниот граѓанин во кој сум и јас и многу други, ако ми дозволите вие, кај што гледаме дека не можеме се справиме со политиката која ни е наметнува ова окторирана власт, новинарска забелешка? Тоа се, гледате, пресликува во сите сфери на нашето живење. И јас малку повеќе действувам во однос на обуки на инженерите, но и јавни настапи каде се обидувам да го изнесам мојот став за проблеми кои што се однесуваат во секторот на енергетиката, но се многу сериозни и се однесуваат на иднината, да, не моја, би рекол, на моите деца и внуци. И еве тука сме за еден таков, да, такво прашање кое што поедноставено велиме Чебрен. Всушност се работи за еден систем на хидроцентрали кој што во проектната документација подразбира 4 хидроцентрали, од кои што 2 се поголеми, Чебрен, Галиште, кои што веќе се забораваат, па имаме една помошна Скочивир или Орлов камен, тоа се веќе 4 хидроцентрали. И сето тоа на крај се сведе да зборуваме за потребата да се изгради или со едно име Чебрен. Добро, името нека биде Чебрен, но би требало да се размислува дека зад него стои еден систем, или би требало да стои систем на хидроцентрали во кој што водата се акумулира, хидроцентрала подразбира да се собере вода на едно место со некаква брана и потоа да се користи. О, имаме веќе, го гледаме како анимација. И, знаете, кај да гледаме, а? Да, се едно. Да, ја мислам. Да, се едно. Добро, за гледачите се извинувам дека вас ви објаснував. Значи, имаме таков еден систем на хидроцентрали и кој што со последнава 14-та е донесено решение.
Секој ќе си го постави прашањето, што се чекало со тие 13 предходни објавени повици за јавно-приватно партнерство или за давање под концесија на тој објект, и одеднашка сега на 14-тото е донесено одлука на ниво на влада да се подпише договор со една компанија која што заеднички со Државното електростопанство на Грција бија превземало под управување овој водостопанско енергетски систем немалку на цели 66 години, или они би ја земале под таква концесија и би ни ја вратиле негде кај 2100 година. Ете, тоа е работата. Докаде би процесот? Докаде е процесот? Многу е прво да видиме, некој ќе го постави прашањето и на вчерашната дискусија што ја имавме во комората на застопанство, се појави едно основно прашање, зошто овие 13 вакви покани никој не ги прифатил, е сега 14-тата е донесена одлука да се прифати една понуда. До сега 13 пати не беше прифатена никој една. Не беше баксус бројката? Па, да веројасно, има некои објективни и субјективни веројатно причини, но основното е дека понудите кои што стасале во тие сите, комисиите кои што работеле на тоа, владата која што требала тоа да го прифати, сметала дека не се добри за Македонија. Дали ни треба чебрен, професор? Дали ни треба? Чебрен не е потребен. Апсолутно, од секога зборуваме дека ни е потребен 20-тина години, веројатно и во сите енергетски стратегиски документи е предвидено да го изградиме чебрен. Но, еве за гледачите кои што не се информирани, да спомнеме дека чебрен генерално не е енергетски објект, тоа е пред се водостопански објект. Сега ќе праште како? Како? Со водотекот кој што го обезбедува реката Црна, Црна, да. Со изградбата на еве ова што е сега тендерот прифатен, тие ќе произведат негде двојно повеќе од колку сега што произведува хидроцентралата Тиквеш, која што е на најниското ниво на водотекот на река Црна, пред да се влее во реката Вардар, ќе биде двојно поголем, тоа е негде на 380 гигават саати на годишно ниво, што представува 4% од потребите на Македонија. Значи, само 4%. Но овој договор го добиваат и како поклон, кој бакшиш? Тоа е електриката. Електрика. Арно, ама, во суштината, реков е водостопански објект, кој што значение треба да акумулира е дека над 700 милиони кубни метри вода, и од кој што над 65% треба да бидат предвидени за системот за водоснабдување на Македонија. Водоснабдување за наводнување на плодните површини, житници, дали репа, шекерна, што ќе се сади во Пелагонија. Гледам се го последно време во Пелагонија садат сончеви колектори, наместо да биде да се сади храна. За жал. И, значи, тоа е вода потребна за наводнување, потребна е тоа вода за пиење, и дел од тоа би бил предвиден за енергија која што би се произведувала со овие хидроцентрали. Со тоа што се предвидува тоа да биде реверзибилна или акумулацијска пумпна, ќе видиме, не знаеме точно дали се предвидуваат пумпи за пумпање или самата турбина е реверзибилна, може да работи во режим на работа производство енергија и режим на работа троши енергија да врати водата на повисоко ниво. Ете, тоа веќе прашања кои што спаѓаат во варијантите. И гледате, тоа е потребен како вода. Затоа што водата е
стратегиски ресурс за Македонија. И за гледачеве, ја би кажал, не е анегдота, него е вистина. Значи, пред многу години, ја гледам дека тоа било пред 20-тина години, кога присуствував на еден конгрес светски во врска со водите. Не, беше во Кина. Во Кина, да, да беше во Кина. Кадар, да. И јас имав излагање за потребите од вода и нивното влијание на животот на сите. И тогаш мислев дека реков една мисла со која што на јавна сцена ќе ми исплукаат или ќе речат што тропка овој да од една Македонија. Таа седница што бевте присутен. Да. И реков дека војните во следниот период ќе се водат за стратегискиот ресурс вода, како што сега се водат за гориво, за нафта и природен газ. Гледам, уште траат тие војни. И, добро, завршив со излагањето и седнав, и мене ме чукна до мене еден колега, вика, колега, јас сум професор од Америка, 3 години сум овде во Кина, и војната е веќе почната. Ние сме овде, купуваме ресурси, извори за вода. И сега, ајде да се пресликаме тоа кај нас. Овој ресурс го даваме да го управува грчка компанија на 66 години. Може да замислите. Тоа колку е долг период. Оно што ја го мислам дека е непристојно или неприродно, на еден чекор пред парламентарни избори, да се подпише еден ваков договор, и некој идејата е до 15 декември оваа година да се подпише тој договор. Се е побрза постапка. Значи, да се подпише тој договор и со тоа Македонија да биде со една свилен гајтанче врзан околу вратот во секторот на користење на водите, управување на водите и производство на електрична енергија. Значи, 13 пати не бил прифатена ни една концесија. Некој ќе праша дали биле тие не знаеле или не. Според мене, тие биле одговорни луѓе во комисиите, одговорни влади, кои што заклучиле дека тендерската документација и понудите не ја одговара на Македонија. Не е поволна и не прифатиле, не ги прифатиле лоши договори. Колку за гледачите еден пример, ќе кажам да го споредат со ова, што оваа влада, која што ете на еден многу се, ете умни итри, подпишува, прифатија еден договор. Еве една споредба. Во тие предходните 13 тендери, германска моќна фирма понуди Македонија да биде собственик во таа концесија со 48%. Овдека се га нудат само 33. Тоа е прво. Второ, да се изградат две централи и Чебрен и Галиште. Овдека се предлага да се изгради само Чебрен. Продолжуваме. Тогаш постројките ќе произведуваат 450 мегавати, овдека е предвидено 330. Таму беше концесија на 50 години, овде концесија 70. На 66 години. Разбирате, едино што е поголемо овде како претходното е цената. Таму беа околу 700 милиона, овде е милиарда, милиарда и 200, како почетна цена која што може да се зголеми до 2 милиарди. Луѓе, значи, на вистина, сериозно прашање и одговор, зошто предходните влади кои што одговорно размислувале, не прифатиле такви понуди од тендерите, а сега се прифаќа која што е полоша. Тоа е за размислување. И тоа многу брзо пред избори. Треба да се размисли. Затоа се одбива предлогот што поскоро предвремени избори за 19 декември на Свети Никола, претпоставам дека тоа е. А тоа не, да. Не, 20 ова, 25,
мислам дека е 20 или е, мислам, крајниот рок кога треба да се потпише договорот, не навлегуваме ден-два пред или после, поврзано, но... Меѓутоа, одбивањето на изборите е со самиот ваков, можеме да шпекулираме, дека се однесува за физматни сделки. Страшно е да донесеш одлука во предизборие кога... Да донесеш одлука пред избори, што ќе за следни 70 години луѓе. Да сакатите државата. Епа, да, не државата, ги казнуват народот. Знаете, на генерациите им оставаме долг, им оставаме камен на врат. Не им обозбедуваме иднина, страшно. И сега, во сите варианти што беа разгледувани, еве за нас е чудно, никогаш не се разгледуваше зашто па Македонија да не го изгради со собствени средства. Токму и темата наша, зашто сами не го изградиме. И сега се поставува прашање, и ние го поставуваме, и на сметаме дека овој проект, целиот тој проект, би требал да го превземе, да го изгради владата на Македонија и да формира фирма, предпријатие во собственост на владата, кој што ќе го изгради. Ја повеќе пати дека спомнав, тоа е водостопански објект со дел енергетика, но во денешни услови малку се зголемува учеството на енергетика и ќе објаснам зашто. Зашто инако не го дале да биде водостопанска организација да го води? Па немавме ние во Македонија такви силни водостопански организации, дури и се распадна тие, но како електростопанството, како организирана компанија, моќна финансиски, имаше капацитет да го управува, да не кажам туѓ збор, менеджмент. Значи, на таков начин, еве се додели и цело време го води електростопанство е главен играч, иако, реков, само 4% од водата може да произведе. Но денеска може да се искористи тој ресурс, тоа така наречено реверзибилна, или хидропумпна централа, во моментите кога имаме вишок електрична енергија која што не би знаеле што да правиме, а не можеме да продадеме или да ја искористиме, да ја искористиме за пумпање на вода, да ја подигнеме на повисоко ниво, и кога ќе имаме потреба од електрична енергија, да пуштиме и да добиеме назад. Значи, правиме еден затворен круг на тоа. Е, сега тука е прашањето од каде ќе добиеме ефтина енергија, бесплатна, бесплатна не може да се добие. Ефтина енергија, ако ја имаме во дневните сати, од зголеменото производство на сончевите колектори. Нели во Македонија имаме се повеќе поинтензивно градење на приватни капацитети на сончеви централи. За жал, државата преку своите организации не вложува баш многу, не се претргна да вложи во изградба на собствени полиња со сончеви колектори, нити се претргна да гради ветерни паркови. Околу да спомнеме, пред 7 години беше изграден ветерниот парк 33 мегавати во Богданци и имаше финансиски средства и проектот да се прошири за уште 7 до 10, 12 мегавати. За овие 7 години тоа се уште не е направено. Арно, ама, најповолните локации се дадени на приватни луѓе да инвестираат. Дали Македонија има придобивки од таквите инвестиции? Можам да кажам дека нема. Таа произведена електрична енергија се продава на берза по берзанска цена. Македонија, преку електростопанство на Македонија, ја купува таа електрична енергија со берзанска цена. Дали ја купила од овие приватни постройки во Македонија? Дали се тие во Бугарија или во Германија? Разликата би била единствено во транспортот, во таа некоја минимална сума што би била поскапа. Не е тоа домашна, каде што државата ја користи до безбеди на граѓаните припатлива цена за електрична енергија, него тоа е чисто економска категорија која што се купува на берза. Нема придобивки тоа, а ги дадовме најповолните локации.
Да се вратиме на нашето. Да се вратиме. Малце ми е сумнително местење на тендери, велат во јавниот во комуникации. Како е случај, како е случајот Чебрен? Се зборува дека нешто, простите на вокабуларот, нешто мири за смрди во делот на доделувањето на тендерот на ова грчка компанија. Немаме ние вистински информација, но она што излегува надвор е дека на последниот тендер беа пријавени едно 13 понудувачи. Кога на тие 13 понудувачи предходната влада даде на една фирма, Фихнер, да направи анализа од тие 13 или 16 понудени тендерски документи, оптимален извор. И таа направи на база на тој еден оптимален предлог за еден систем, кој што не е овој, но нашава влада побара да се направи дополнителна анализа дали тоа добро или оној проект пред едно 15-тина години Ексергија што го понуди, да се споредат, да се направи споредба меѓу две, а не оптимизација. Споредбата преко ЕФСИ, Меѓународната финансиска организација, ја ангажира грчката фирма Ексергија да направи споредба меѓу понудата проекто што го правила Ексергија пред 15 години и ова новата. И нормално излезе дека проектот што е понуден од Ексергија со новите онако е најповолен. Значи, на база на тоа, владата го прифаќа ова и донесува одлука. И таа одлука е дека треба да се даде. Но, она што јас го еднаш го реков, еви овдека, затоа го дискутираме, а зашто владата не го изгради овој објект? И дури кредит да земе, пример. Зборуваме, зашто владата во ниједна варијанта не стави паралелно оптимирање, меѓу, ете, било која. Дали е тоа проекто што го нуди Ексергија со висока брана 200 метра или две брани по 100 метра, кој што е другиот, кај што се поевтини тие би биле. Ако е веќе покажано дека е економски оправдано, зашто ние да не го земе, да го дадеме некој профит од 66 години да се го зема? Многу е чудно тука зашто владата воопшто не прави оптимизација меѓу двете. Владата не дава одговор зашто не сака таа да го направи. Народот вели има криминал тука, да, професор. Народот, не можам ја да кажам дали има криминал. Секогаш кога нешто е неразумно во ваквото... Имате видено договорот? Има оправдан сомнеш, така да се нарекува. Тоа имам оправдан сомнеш, но еве само да... Ја би кажал, што би добила Македонија ако го градиме сами? Тој проект, ако ние го градиме, нема да биде милиарда, ќе биде негде 700-800 милиони нека биде. Дали Македонија нека каже владата нема пари да го финансира 800 милиона? Владата е спремна и способна да финансира проект милиарда и 500 за еден автопат, кој што нема економска оправданост, само социјална, а велиме не сака да земе профитабилен проект, многу поевтин, кој што ги враќа парите за 15 години. И останува Македонија. И не чека... А не, после прави само, се отплатува и после прави профит. Профит за граѓаните на Македонија со македонски пари, македонски ресурси на македонска земја. Луѓе, еве овдека, е што да ви кажам уште. Дали владата мисли дека сме финансиски инсолвентни или кредитно неспособни, да можеме по 100 милиони во тек на 8 години да вложуваме во овој објект? Тоа е првото прашање. Дали затоа се чувствува? Дали владата се чувствува дека е неспособна да води таков капитален проект, дека нема човечки ресурси? Дали владата мисли дека во Македонија нема организации кои што може да се вклучат и голем дел од изградба на патишта, од изградба на електрични далеководи, односење земја, бетон за изградба на таква брана? Имаме неспособни градежни фирми. А имаме искуство? Дали немаме искуство? Се извинувам.
Дали смета дека немаме инженерски кадар во Македонија кој што може да се носи со проблематиката од сектор хидроенергетика, хидромашинство, хидротурбини, од секторот трансформатори на електрична енергија, од секторот управување, автоматизација на процеси, тоа е дали така смета? Ја би рекол тоа е понижување за кадарот што се спрема во Македонија, понижување за универзитетите во Македонија, ако владата има такво мислење. Не знам зошто нашите академски институции, градежни фирми, фирми што произведуваат кабли, што произведуваат железо, арматури, што произведуваат метални производи, факом, игем, имаме многу фирми, ние сериозни, што можат да се вклучат, него подигнат гласот. Парите, тие, 7-800 милиони, се вложуваат во Македонија. Ги користат македонски фирми. Они ке вработат нови луѓе, се смалуе невработеност. Со тие пари се помага образованието, бидејќи ќе се вработат кадри, ќе се подигне интерес да се јават студенти на техника не по 6 души годишно, што е жално. Бидејќи државата нема интерес да го подкрепи овој. Ја би кажал уште еден пример во ова. Пред тие многу години имав таа привилегија да идам на некој студиски престој во Шведска преку агенцијата што е Атомска агенција за енергетика ИАЕА и ги посетив сите нуклеарни постројки во Шведска, дури и системот за складирање на нуклеарно гориво КЛАБ. Ретко кој имал прилика, малку луѓе од Македонија. И тогаш исто побарав да посетам фирмата, препознатлива во Шведска АСЕА, затоа што во тој период, пред 20-тина, може и повеќе години, они ја градеа голема една топлинска пумпа од 20 мегавати за градот Стокхолм. Во разговор во таа фирма рекоа, зошто викам ја дадовте на оваа фирма АСЕА да го гради, а не на оние понуди што беа од надвор, кој што беа 30% поевтини. Одговорот ми беше за мене во то време зачудувачки, а правилен. А ние плаќаме развојот. Нашава фирма, АСЕА, ќе успее да направи пумпа. После ќе се појави со веќе референца на светскиот пазар да им конкурира на овие, ќе им нуди такви производи. Така. Државата вложува во развој, во наука, во собствена фирма да се подигне. Зошто нашава држава не да вложи средства во Македонија, во нашите фирми да стекнат лиценци во овој сектор, референци, не лиценци, референци да добијат, да можат да конкурираат на светскиот пазар со тоа, да зголемат број на вработени, да напаѓаме странски пазар, не само Македонија. А знаете што е, младите луѓе ќе влезат во тие фирми, ќе стекнат со знание. Дел што не го знаеме, ќе испратиме млади да се обучуваат покрај тие што ќе ги прават постројките, што ќе ги вградиме. Да, професоре, честно наварам повторно, малце ми дава сомнеш се таа ситуација, вие што ни ги отварате очите, ја ви благодарам од мој име, од името на сите гледачи што ја гледат оваа програма и оваа телевизија. Дали кој имате видето договорот со грчката компанија? Дали имаме шанса или тоа е фантом договор, како што не е недозволено на јавноста околу Бехтененка да... Ние немаме престап регуларен, барем јавно до тендерот, може некој што побара или некој добија, побаравме. Договорот не е направен, договорот се подготвува и договорот ќе го подпише владата, владата е надлежна. Арно има тука има една квака, се вика една. Една проблем кој што не знам како ќе се реши и она. Во нашата законска регулатива пишува дека концесии кои што се дадат или јавно приватно партнерство за општи добра, ова е навистина едно општо добро на Македонија, на сите, може да се издадат под концесија од 35 години, освен ако со не се одлучи со некој дополнителен закон. Некој дополнителен закон би требал да се донесе.
Е, сега не знам, јас таков закон дека е донесен, дека сме спремни да дадеме концесија на 66 години, или владата убедена со ова собрание може да изгласа што сакате, со Европско знаменце за 2-3 дена ќе изгласа закон, дека ова е прифатливо и дека е од полза. Тоа е оно што мислам дека може да се направи. Не е направено. Не сум, знам дека така пишува. Меѓутоа, Европската Унија јасно кажа дека не сме се злоупотреби европското знаме. Каква ти измисла, е дека е тоа од интерес за Европа, да. Зелен план, ме разбирате. Да, но каква е нашата, и грчката соработка од делот на енергетиката? А, од кога се подпиша оној договор со влегувањето на заја во владата, ни тргна многу убаво соработката со Грција во секторот на енергетика. Знам дека имаше една продажба на една многу квалитетна компанија на грчкото електростопанство од луѓе што беа одговорни во владата и кои што учествуваат во на свој начин во подготовка на тендерската документација и нивната анализа и контрола. Видите во меѓувреме што се случува, се појави потреба дека може би грците сакаат да вложат јавно-приватно партнерство во МЕПСО. Но МЕПСО излезе со деман, аба ние не мислиме баш со Грција и не мислиме сега да влеземе во такво. Во фаза треба да биде изработка на една студија за РЕК Битола 1 за евентуално јавно-приватно партнерство, бидејќи немаме доволно јаглен, увезуваме јаглен, предпоставам ќе излезе како резултат јавно-приватно партнерство со Грција, нивни јаглена, пак со Грција РЕК Битола 1 да евентуално се дружи. Во штампа излезе дека се разговара со грчка компанија во железарница да се изгради гасна станица од 40 мегавати, после тоа малку запре тој таа тема, не знаеме. Македонија многу интензивно сакаше да влезе во изградба на Александрополис термоцентралата. Интерконектор. С вас река, поред мене, не влегоа. Се спротиставивме дека е лудо штетен проект беше тоа. Не сум сигурен дали е уплатено и дали е платено нашето учество котизација во изградба на платформата за втечнет газ, каде што би се, би се носел течнет газ, и тој потоа би се внел, би се вбризгал во обичниот транспортер Цевковот ТАП, тоа е Трансадриатик Пайплайн, на кој што, еве, 7 години збориме дека треба да се приклучиме, направена е проектна документација, но работите се уште не беа почнати. Пред некој ден прочитав дека е донесена одлука да се започнат работи на изградба на така наречен интерконектор, значи меѓуповрзување на тој Цевковот ТАП со нашата гасоводна инсталација во Неготино. И еве сега уште нешто пак интересно, убаво. Надзорот при градба на поставување на овој цевковод во Македонија, нормално ќе го води грчка фирма. Марти, случи се околу Грција. Професоре, во контекст на тоа, може ли се случи уште едно предавство, народна забелешка, да се продадат електраните, познато како еле? Зошто па да не? Јас секогаш зборувам дека... Која е техниката? Постои тенденција електростопанство на Македонија да се обезвредни. Тоа значи со задолжување. Банкрот? Па, не, да, со задолжување. И тука главниот проблем му се термоцентралите. И они би го продале цело електростопанство топтен, ама таму ќе влезе и хидроцентралите кои што се благодет и кои што го прават основниот приход на електростопанство. Макар да некој каже тие се или од гегаватсати, кои што се 30% од капацитетот на производството, но тогаш би било страшно. Еднаш, бев на една дискусија кога се зборуваше дали Мак Петрол како приватна институција може да земе
и да добие дозвола да биде да го управува со гасоводот. Јас се спротиставував. Тогаш изречито му рекол со да или не, да кажам дали може приватна организација да управува. Реков сигурно дека може, ама не е добро. На база на тоа го искористија, може, не, ама му додадува и после го откупивме правото за управување со дополнителни 30 милиони, што требаше да се спречи, а не сака да го спречат ова тогашната влада. И одиме на следното, што им го поставив повратно. А што мислите, дали е добро? Ние може, а не мора полицијата да биде приватна и армијата да биде приватна. Може, ама не е добро. Железници. Може да бидат приватни, ама не е добро. Електростопанство може да биде приватно, ама не е добро. За ова власт може. Затоа што видите, не можеш тогаш да реагираш. Суштината на државно електростопанство е да обезбеди за граѓаните електрична енергија, безбедно, квалитетна, со најповолна цена, со најниска можна цена. Тоа е нивната задача. Не он да 66 години за да ги врати средствата, да ги обезбедува преку исцрпување на финансиската моќ, преку балансирање на електричната енергија. Да. Уште еднаш само да заклучиме околу ЕЛЕМ. Можна ЕЛЕМ да биде и тој распродаден? Топтан, што велите? Видејќи, Никола Димитров, поранешен министер за надворешни, во фаза на разочарност, што ја наречи дипломатијата салама дипломатија или топтан дипломатија. Народот вели швицарска или шверцарска политика води во власт. Што да ви кажам, има, ја не го измислив, дека имаме закони. Законите, зашто се донесени кај нас? За да се обезбеди владење на правда. Правото. Ако немаме владење на право, имаме тиранија. Тоа е редоследот. Ако законот не се спроведува, не се почитува, како што треба, ако се прогледува низ прсти за некого, не е еднаков законот за сите. Не се почитува. И јас си поставувам за мене прашање, јавно, ама нека мислат и другите. Еве, велиме, и може да докажеме, ако Македонија го гради, овој проект носи профит. Придобивки за Македонија. Благодет. Придобивки. Придобивки. Не бојте бенефите. Да. Англиски спа. Да. Ако го дадеме на Грција, носи многу пари од македонскиот народ ќе вложи за купување на електрична енергија, кој што ќе биде со економска цена за да се исплати објектот, да не зборам за водата. Ако веќе вака знаеме, зарем никој не се плаши од кривична одговорност да злочиначко здружување за штета на Македонија, за туѓи интереси, јас би бил загрижен дека ќе речат, ама се е по закон. Да. Се е по закон на штета на Македонија. Имаме донесување на погрешни закони. Да, имаме злосторство, немаме казна. Сакам да околу МЕПСО да ве спадам, ја работев во МЕПСО. Да. И видов дека на истина таму Тарапано, во секој случај тоа се партиски вработувања, нема кадри кои се солвентни и способни да работат, што партиски вработувања. И те како Шнајдерки, Шобе, фризерки вработени. Од друга страна, спомнато се збори дека тешки криминали се случуваат околу тие мали фирми приватни кои купуваат, па паѓаат во банкрот, а македонскиот народ си за околу европската стрија, молам тука. Прочитавме во штампа. Во штампа, да. Бидејќи не, оно може би ако се пребара на лиценците што ги се даваат преку регулаторна комисија за енергетика дека е сето тоа точно, новинарите можат да проверат. Дека една иста личност формира три пати фирми. Дека на првата фирма прави, повлекува од уште кога беше она кризата со високите цени, што знам, неколку милиони евра, не ги плаќа, банкротира фирмата и РКА му е регулаторна комисија за енергетика, му ја взима лиценцата. Да. После две недели си формира човекот нова фирма, ново име, за истата денос, си повлекува малку парички,
банкротира, не ги враќа парите. Знаете што е вложуваш 500 000 евра, земеш 2-3 милиона, банкротираш. 3-4 фирми по 5 милиона, тоа се 20 милиона. И, добро, МЕПСО е задолжен, бидејќи има врска према Европската заедница, ќе ги плати. Штетите. Ќе ги плати и ќе ги, па, МЕПСО взима средства, наплатува од граѓаните што плаќаат електрична енергија, нели мрежарина, друмарина, сите тие работи. Одеднаш кога гледате парите како се плаќаат за определени да. Фирми да стекнуваат преку ноќ богатство. Да, имаме едно 5 минути до крај на мисијата. Сакам само да ве замолам со тоа што сведоци сме на продажба на електродистрибуција. Значи имаме само еден човек, кајма кој си замина во Австрија. Дали се тоа треба да биде наравучение и сега за Чебрен, што исто на еден шверцерски, шибицарски начин се прави, надвор од законот имот? И кое, што би додале на се тоа? Па да не го спомнуваме само тоа. Во Македонија се случи тоа дека сите квалитетни фирми ги продадовме или ги надвор на странски инвеститори кои што го взимаат профитот. Зашто да се подсетиме, зарем помалку е вредно цементара Скопје што го купи Титан, грчка компанија, так. Нели? Дали да помалку вреди Прилепскиот мремерен комбинат? Тоа Грција. Да, видите кој го купил. Дали помалку вреди Телеком кој што направи по зајмица или на трошок на македонското општество, тоест корисниците да покрие некои загуби на Телеком Магерски, она криминалот кој што во штампа се појавува, 50-тина или 500 милиони, рафинерија, не знам, се отидени преку Телеком. Гледате, ве се, па тука ЕВН е само еден од тие бисерчиња што доби само убаво име бомбона бизнес, затоа другиве не се спомнати. Што е зарем малку имаме ние не се продадени, ама навлезени во криминал со онкологија, со фармацевтската индустрија. Имаме ние убав пример за добро производство македонско алкалоид, кој што ние перјаница, како добри македонски фирми. Наместо тоа да биде пример за овие други, ние го уништуваме. Наместо гранит да го направиме носечка фирма, што ќе гради ни цел свет, ќе го влече машинска електроиндустрија, ние ги уништуваме, ги даваме работите надвор. Грчка компанија градеше во Штип болницата. Значи, гледате, ја некои неприродни работи, нон-стоп на штета на Македонија. Но тоа не е случајно, тоа е процес 20 години. По ноти се води да се уништи една општество, една држава. Меѓутоа, дојде крај на ваква бушија. Нотите и се е по ред. И редовно се случува. Дојде крај на овој бажи услугу. Секој случај, вашиот колега, предпоставувам, че се согласите со мене, според јавното мислење, не су негов парпарол. Да. Меѓутоа, анкетите покажуваат, господинот Мицковски дефинитивно ќе биде новиот премиер на Република Македонија и се надеваме дека ќе го среди овој случај, бидејќи се однесува во неговата, во неговиот сектор, електри. Да. Јас... Има ли шанси се поништи овој договор? Секој договор може да се поништи, но прашањето е во овој договор какви непристојни клаузули ќе внесе оваа власт во случај на поништување на договорот, што ќе треба да се плати. Да. Пак ти ја замолам режијата да се подсетим на Чебрен и уште нешка, дали треба сами да го изградиме Чебрен? Можеме се инсертите додаме? Апсолутно треба да те, затоа што е, види, ја ќе кажам тоа и другото. Чебрен, ако го гради Македонија, македонска влада, што ќе земе обврска на избори сега, ветувам, ја го градам Чебрен, тоа ќе биде обединувачки проект на ниво на Македонија, да се обедини општеството, да се обедини политичките сили, да се обедини економијата, квалитетни предприемачи да влезат во раководење со изградбата, а не некои новопечени 20-годишни експерти што ќе влезат, не политички експонирани личности, докажани не во енергетика, во стопанственици, докажани стопанственици, ќе го направат и ќе се подигне со тоа. Да се смири општеството, политички, социјално, економски да се подигне Македонија, да се смириме, да не се расправаме, да не се делиме.
Тоа е можност, обединувачки проект, на еден водостопански енергетски проект да се обедини обштеството. Дайте луѓе еднашка да се обединиме. Тука нема прашање дали е вера ваква, таква, боја на кожа. Македонија е преди се. Да, се работи за државата, се работи за татковината. Ви благодарам многу што бевте гостин во нашето вечерашно издание. И беше предизвик да ве слушнат сите и дома и надвор, бидејќи одиме и надвор преку интернет и се тоа. И верувам дека ни ги отворивте што повеќе очите. И очекувам да поканите на ова место колеги мои кои што се 40 на години помлади од мене. Зашто они ова ќе го кркаат. Со голема, со голема задоволство. Почитувани, беше задоволство да го поканам господин Костадин Димитров, човек кој наистина му пати порака од се срце за ова што ни се случува. Вие сте тие кои одлучувате и ставате крај, односно на вакво безредие. Бидете ми живи, здрави и посакам убав, прекрасен викенд. Се гледаме понеделник од нивната доза и најавувам емисија специјално за пензионерите кои имаат протест на ден потоа. Пријатен вечер.